За незголемувањето на пензиите ќе биде крива Кацарска, они сакаат да се покријат за буџетот. Ама на крајот пак ќе излезе, на крајот пак ќе излезе дека Христијан Мицковски не го исполнил. Кацарска ја плакаме за да го чита уставот и да ни каже како треба да биде. Така е. И незе не треба да интересираат политики. И Кацарска не иде на избори. И сите тие таму во Уставниот суд, ние одиме на избори. Ние може да си ветуваме све пред народот. И да кажуваме циркузи и шарени лаги и да си фантазираме и све, ама Уставниот суд е чуварот на уставот. И они нема што да се плашат од таа работа, дали ќе биде популарни или нема да бидат популарни. Али една друга работа има, колку што гледам, и судот и обвинителството се охрабри да му одговорат на премиерот. И тоа е вака една сериозна работа. Прв пат во историја се случува обвинителството и судот да се одважат и да му одговорат токму онака како што треба. И тоа му кажа, и пази, многу културни и одбрани зборови му упатија. Да. Дека го преминува начинот на културно однесување.